Јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Скопје донесе наредба за спроведување истражна постапка против две лица кои како соизвршители се осомничени за кривични дела, разбојништво и противправно лишување од слобода. Двајцата се осомничени дека на 23 април противправно лишеле од слобода едно лице, така што го повикале да излезе со изговор дека им е потребна помош, а потоа присилно го внеле во автомобилот и се упатиле кон мостот на улицата Беласица. Додека полицискиот службеник возел, двајцата други осомничени му се заканувале на оштетениот и му нанеле убодни рани со нож во ногата и во рамото. Кога стигнале под мостот, насилно го извадиле од автомобилот и сите тројца физички го нападнале со удари и со клоци, тупаници по целото тело, нанесувајќи му тешки повреди. Му одзеле околу 8000 денари, колку што имал оштетениот во себе во моментот, а потоа го пуштиле да си оди со закани дека доколку до 1 мај не им исплати 10.000 евра, ќе го убијат и него и неговиот татко.